Имајќи го во предвид проблемот на моите сограѓани во Драчево, како советник на Советот на град Скопје, поставив советничко прашање до градоначалникот на Скопје Коце Трајановски. Го прашав, кој даде согласност ученици од основно образование да учат во Средното училиште „Браќа Миладиновци“? Училиште од 64-та година, од времен карактер, кое нема елементарни услови за одржување на настава и за ученици и средношколци, училиште во кое минатата година имаше инциденти и во кое безбедноста и во оваа учебна година не е на завидно ниво, што потврдува и фактот дека и самото училиште го ангажира зголемено обезбедување. Градоначалникот и раководителот на секторот за образование одговорија дека не биле запознаени со случајот, секторот при градот не дал согласност, но исто така не паметат случај ученици на таа возраст да учат со ученици од средно училиште. На наша иницијатива, на следната седница која ќе се одржи на 15.11., ќе се разгледува информацијата за бројот на ученици, основци кои учат во средното образование, во средното училиште и кој дел од училишниот простор го користат. Неприфатливо е градоначалникот да не е информиран за ваков преседан. Здравјето на децата, безбедноста и квалитетното образование се поважни од тркалото, кованите огради, врбите и градските плажи. Освен донацијата од Кина од 3,8 милиони евра, можеби чекаме и донација за градежни машини, бидејќи очигледно сите наши се ангажирани за проектот Скопје 2014. Благодарам.